Едно дрво може да направи милион чкурчиња, но само едно чкурче може да запали милион дрва. Со слоганот иднината им припаја на оние кои се подготвени, Дирекцијата за заштита и спасување утре започнува кампања за намалување на заканите од пожари. Со прирачници и едукативни постери, ќе ја подигаат свеста и ќе ги едуцираат граѓаните за фаталните последици од пожарите. Кампањата ќе вклучува делење на прирачникот за намалување на заканите од пожари, како и поставување на едукативни постери на централни локации во градот Скопје и на фреквентни места, на наплатните станици, односно патарините, на влез на националните паркови и на граничните премини, во сите градови на Републиката, каде ќе бидат вклучени и сите 35 подрачни единици на Дирекцијата за заштита и спасување, на излетничките места и места близу шумите. ДЗС кампањата се којдневно ќе ја премовира и преку социјалните мрежи. Во периодот кога земјава влегува во така наречениот критичен период за појава од пожари на отворено, Џаферовски уверува дека службите се целосно подготвени и располагаат со потребната опрема за навремено да се справат со евентуалните пожари. Дирекцијата за заштита и спасување поседува три воздухоплови од типот Air Tractor, Firebus Air Tractor. На време се сервисирани уште минат крајот на минатата година, како што е и редот и процедурата, и се подготвени за делување во секој момент, како што видовте дека во март месец имавме, скоро цел месец имавме пожари и воздухопловите ја завршија својата работа, навистина, онака како што треба. Превентивни мерки се преземени уште во месец март, вели Џаферовски, кога ДЗС во соработка со МВР и Министерството за земјоделство донесе забрана за движење во шуми и шумско земјиште за сите граѓани, освен за вработените кои управуваат со заштитените подрачја од сите категории.